Не можам да кажам добар ден заради големата трагедија која што се случи утрово. Пред да започнеме оваа пресконференција, би ве замолила за 1-минутно молчање за жртвите од оваа ужасна трагедија. Почитувани граѓани, почитувани медиуми, се случи огромна трагедија во која што животот го загубија речиси 60 лица, пред се млади луѓе. Болката од оваа трагедија е огромна и неизлечива. Изразуваме искрено и длабоко сочувство на семејствата и нивните блиски и посакуваме брзо опоравување на повредените и на нивните семејства. Социјалдемократскиот сојуз е партија која секогаш го става јавниот интерес, но и чувствата на граѓаните на прво место. Денеска, на овој трагичен ден, како одговорна партија, сепак оставивме институциите да ја вршат работата без да ги попречуваме со политичко дневни препукувања и без да ја политизираме темата и оваа трагедија. Денеска ние, впрочем, немавме никаква намера да држиме пресконференции или да отвараме некакви политички прашања, уште помалку па да обвинуваме. Тоа е затоа што имаме целосна одговорност и почит према жртвите, настраданите и нивните семејства, дека луѓето тагуваат и тоа требаше да го направи, впрочем, секој одговорен политичар во оваа држава. Но, за жал, денешната последна пресконференција на министерот за внатрешни работи господинот Панче Тошковски не остави буквално без зборови после неговиот настап и не принуди и ние да реагираме. Леснотијата со која министерот ја отворили одговорноста од себе и од Министерството за внатрешни работи, со кое тој раководи повеќе од 1 година за оваа трагедија, е стравично. Прво, да го подсетиме Тошковски дека е министер веќе 13 месеци. СДСМ веруваше дека министерот ќе има доблест да ја каже вистината и нема да прави селективно известување на јавноста во врска со настаните, и очекувавме дека прецизно ќе алоцира одговорноста и дека ќе докаже дека нема намера никој да биде поштеден од овие настани. Но тој тоа не го направи. Наместо тоа, Тошковски реши да политизира и да обвинува други, кога тој лично е, како што кажавме, министер веќе цела година, а владата воедно ги има сите институции на располагање веќе 9 месеци. Тие се уште под нивна контрола. Бидејќи никој досега не ги постави клучните прашања во врска со овој трагичен настан, денеска ние затоа сме на прес да ги поставиме тие прашања. Најпрво би сакале да запрашаме: министре Тошковски, нели е срамно да не поднесете одговорност и оставка вие и сите во институциите во услови кога цела година оваа дискотека работи без лиценца? Чија е одговорноста, ако не е ваша, вие тоа да го проверите? Чија е одговорноста, ако не е ваша и на сите инспектори кои ги водите, да се побара одговорност и да се провери цела година дали има неправилности во работењето? Понатаму, ве молиме, одговорете и на јавноста. Како тоа полицијата била таму, како што и самиот го кажавте истово,
и при тоа не ја затворила дискотеката, која очигледно работела надвор од сите пропишани стандарди и процедури. Како може дискотека која никогаш порано, па дури и со старите лиценци, не смее да работи после 1 часот, сепак оваа кобна ноќ да работи до 3 часот наутро. Таму се организираат настани секој викенд, па прашуваме дали вие воопшто не мислите дека некој досега требал тоа да го провери. Дирекцијата за заштита и спасување треба еднаш годишно, на пример, да ги прави проверките за безбедносните стандарди на сите објекти. И дали било ова направено и воопшто како се дозволило да оваа дискотека воопшто работи на овој начин. Понатаму, како што се гледа од снимките, пожарот е настанат од пиротехнички материјали. Зошто молчите дека токму Министерството за внатрешни работи ги издава и контролира овие компании и поединци кои управуваат со овие средства? Дали и кој е приведен и против кој ќе има постапка во МВР што дискотеката била активна без дозвола, се палеле токму пиротехнички материјали и тука одговорноста е целосно во Министерството за внатрешни работи и зошто вие молчите за ова? Дали е точно дека ова лето, оваа дискотека била реновирана и пуштена во употреба? Кој дал согласност за тоа? Вие бевте на власт тогаш и на централно и на локално ниво. Кој дозволил да се реновира објект без дозвола и да се пушти во употреба? Дали тука и за тоа што е тука одговорна општината за која велите дека нема никаква одговорност е на некој начин адресирана? Министре Тошковски, за крај сакаме да ви порачаме една работа. Во овие моменти имавте можност, и тоа голема можност, да докажете дека сте професионалец, но и да се представите и како човек. Жалиме што со вашето однесување со целата пропаганда која се води на социјалните мрежи, вие решивте брутално да го политизирате овој трагичен настан. И тоа нека ви служи на честа и нека ве следи вечно. СДСМ бара темелна и независна истрага за целиот случај. Апелираме до обвинителството и сите истражни органи оваа трагедија да ја истражат до крај и граѓаните да добијат вистината, а одговорните да одговараат. Сите да бидат изнесени пред лицето на правдата, инволвирани во овој случај. Сите одговорни. Апелираме до сите да не го политизираат случајот, затоа што тоа е многу ужасно и многу болно за сите оние кои сега во моментот трагаат по своите луѓе и тагуваат по најблиските. Уште еднаш длабоко сочувство изразуваме од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ви благодарам.